Констатирам дека за претседател на Советот на Општина Центар предложен кандидат е Мирослав Шиповиќ. Предлагам да пристапиме кон гласање. Гласањето се врши поединечно според редот на поднесените предлози со дигање на рака. Бидејќи член на Советот со јавно гласање има право да гласа за само за еден од кандидатите, пошто е еден кандидат, барам службата да евидентира гласањето. Го ставам на гласање кандидатот Мирослав Шиповиќ. Кој е за, молам нека крене рака. 12. Констатирам дека кандидатот Мирослав Шиповиќ нема против, само за, кога имаме 12 за, значи мнозинството е добиено. Прво нека се изредува. Констатирам дека кандидатот Мирослав Шиповиќ доби 12 гласа. Според тоа, констатирам дека кандидатот Мирослав Шиповиќ во гласањето е избран за претседател на Советот и со што му престанува мандатот на досегашниот претседател на Општина Центар Скопје. На Мирослав Шиповиќ му го честитам изборот и му пожелувам успешна работа. Го повикувам да продолжи со раководењето на седницата, бидејќи со неговиот избор престанува моето раководење. Ајде, ајде. Сврски почне. Значи, на граѓаните на Центар, на вас советниците, ви благодарам за изборот. Се надевам дека сите заедно ќе успееме да направиме подобар Центар за сите нас, за нашите деца и за нашите поколенија. Ви благодарам уште еднаш и повикувам и позицијата и опозицијата, подавам рака кон двете страни да работиме заедно за подобар Центар. Благодарам. Со ова завршува конститутивната седница на Советот на Општина. На писмото? Ајде, Шиповиќ. Ајде, заведите. Честитки од мене. Благодарам. Се надевам дека искрено и честно се сработува. Претседателе, примите честитки. Председател на Совет.